ВМРО има да си ја плати високата политичка цена. Прво Мицкоски, кој што направи хистерија од држава. Види, хистерија до палење куќи, до прогони кои што значеа демонстрирање пред домови на луѓе, направи хистерија. Сега ти, Мицкоски, кога преговараш, бидејќи види, во преговорите меѓу другото е запнато преговарањето дали ќе ги примиме на 5 или на 10 години. Бидејќи Британците сакаат да платат 5, нас ни треба 10, ама не се само мигрантите проблем. Тие ќе ги донесат и сопствените семејства кои не се во Британија. И тоа е дел од разговорите што се разговара. Тоа значи школи, тоа значи здравствен систем во Македонија. Ти ако земеш овдека 15, 20 илјади мигранти, па ќе дојдат, да речеме, со нив уште 20 илјади деца. Што правиш со 20 илјади деца? Значи, те молам, Боко, ја не сакам во овој момент да го разговарам хуманитарниот аспект на тоа. Ја, не, не, значи, во овој момент има ВМРО да си ја плати цената на хистеријата која што со години ја ширеше, а сега седат, преговараат за тоа, сите не прават будали, чекаат да дојдат локалните избори, па после на некој начин валда тебе ќе ти предложат. Ајде, Боко, малце излези на Алфа да кажеш дека, знаеш, ни требаат мигранти. Море, гоните се, бре, како да ти кажам? Има вие да си одите, па после ќе седнеме ја и Боко да разговараме за мигранти, ако треба.